Во првичното известување доставено од страна на локалната власт до сите новинари по електронски пат на 30.10.2020 година, во врска со изолацијата на директорите на училиштата во Велес, беше посочено дека двајца директори се во изолација. Еден од нив, претставен во графикот, беше директорот на Основното општинско училиште „Панко Брашнаров“ во Велес, Трајче Малинов. На 31.10.2020 година, поточно изминатата сабота, не контактираше директорот на ово училиште Панко Брашнаров, кој што ја демантираше веста дека е во изолација. Веднаш после извршениот разговор контактиравме надлежни од локалната власт со цел разјаснување на целата ситуација. Оттаму појаснија дека дошло до грешка при вметнување на информациите во графикот и ја потврди информацијата дека директорот Трајче Малинов не е во изолација. Веднаш после оваа ситуација, преку нашата Facebook страница дополнително ја информиравме јавноста за грешката направена од страна на локалната власт.